пратена исклучиво само до Советот една пресуда, значи, во која што е утврдено дека одлуката на овој Совет се поништува. Значи, се поништува поради тоа што од 4 со закон возможни причини, од кои што само едната е доволна за да се поништи една одлука, се исполнети 3. Јас ќе цитирам, значи, што се случува. Истата е повреден законот на штета на тужителот. Постапката која му предходела на актот не е според правилата на истата. Второ, поред погрешно и нецелосно утврдена фактичката состојба и погрешно е применето материјалното право. Не постои елемент по кој што не е повреден во таа постапка од која што произлегува одлуката која што се поништува. Ве молам. Еден акт кога се поништува, тоа е такво флагрантно кршење на правата и законите, да тој не смее да екзистира, тоа значи поништување. Значи, се прави реституција и негов, се се враќа во поранешна состојба како никогаш да не постои. Не се укинува. Такво нешто е нешто страшно. Значи, што е страшно? Страшно е што ние имаме наредба, бе молам. Значи, имаме наредба од судот, упатена до овој совет, не до градоначалник, не до некои си комисии, исклучиво до нас како советници, во која што судот ни наредува. При повторното постапување, ве молам, правете дистинкција и одлучување, тушениот орган, односно ние, да има во предвид укажување на судот дадени во пресудата, тушбените наводи и врз основа на таквата примена да продолжи со работењето по однос на ова прашање. Кривичниот законник на Република Македонија вели: неизвршување судска одлука, службено и одговорно лице во случајов Советов, во правното лице во случајот град Скопје, што ќе одбие да изврши правосилна и извршна судска одлука, што е должно да изврши, ќе се казни со казна затвор до една година или парична. Но, ако некој претрпи штета, тоа е став 4, потешка повреда на друг или значителна имотна штета, казната е од 1 до 5 години затвор. Ние сме ставени во позиција криминогено да работиме. Значи, тоа нема да го тангира ниту нашата одлука, ниту градоначалникот, ниту некоја комисија. Во поглед на она што е сервирано повторно пред вас, ќе ви кажам дека е потполно нелегитимно. Оваа комисија, која што дала некој предлог, не постои. Правно не постои. Таа престанала да постои заклучно со денот кога ја донела одлуката. Дали ме разбирате? Со тоа е завршена нејзината работа. Одредбите во Законот за концесија прецизно ја дефинираат комисијата во член 37. Во член 19 е прецизно дефинирана постапката на која што ние како советници од страна на судот сме задолжени. Целиот репресивен апарат на државата стои зад оваа пресуда и ние мора да се повинуваме на неа. Она што сакам да ви го кажам, тоа е дека оваа комисија, која што практично не постои веќе, ја повикал градоначалникот. И ве молам, значи, не само што ја оживеал, не знам како, не знам со кое право, и упатил едно барање, односно врз основа на која што е донесена таа одлука, ве молам, во која што стои, цитирам, во најкраток временски рок да се произнесете по однос на пресудата. Која е оваа комисија? Од каде дошла? Значи, не влегувајте во материјална расправа, имате уште една минута. Зошто? Благодарам. Имате уште една минута. Значи, ја завршувам. Со кое право е формирана таа комисија? Никој не знае. Како дошло повторно од истата? Никој не знае. Таа престанала да постои по сите законски основи, молам, пред една година и два месеци. И истата таа комисија, градоначалникот ја повикува да се произнесе по однос на пресудата. А која е таа комисија? Владата на Република Македонија не се произнесува по пресудите. Губи имот, губи станови, ги предава во владење и се повинува. Министрите ни велат секој еднаш неделно барем дека мораме да ги почитуваме судските одлуки. И ние сега сме дојдени некоја комисија, замолена од градоначалникот кој што нема статус на комисија, да ни понуди нас решение спротивно на судската одлука. Ве молам. Значи, кривична одговорност стои пред нас. Јас, како на колеги, имав должност и обрска да ви го соопштам ова. Правото на секој од вас. И морално. Значи, и личниот интегритет да си го стави во служба, значи, на својата совест и на граѓаните кои што го дале мандатот. Јас ви благодарам, нема да злоупотребам, благодарам и на представачот што ми ја возможи да елаборира. Нема проблем. Почитуван председавач на Советот, колешки, колеги и членови на Советот, почитувани представници на медиумите, во цело се придружувам на предлогот истакнат од колегата Кратовалиев за симнување на петата точка од дневниот ред,
Дозволете накусо да образложам кои се причините поради кои и јас лично сметам дека оваа точка не сме да биде на дневен ред и не сме овој совет да расправа и да одлучува. Да подсетам дека со пресудата на Управниот суд на Република Македонија поништена е одлуката на Советот на град Скопје за избор на приватен партнер италијанскиот конзорциум предводен од ФЦЛ Амбиенте. Оваа пресуда е правосилна и извршна. Пресудата на Управниот суд на Република Македонија во нормален правен систем не сме да се коментира, не сме да се толкува. Сосема спротивно на основните елементарни норми дека судските одлуки мора да се почитуваат и мора да се спроведуваат, градоначалникот на град Скопје ни понудил предлог одлука со која недозволено градската администрација се става над супремацијата која постои кај судската власт. Што е уште пострашно, на одржаната пресконференција на 20 ноември оваа година, председателот на комисијата, а воедно и директор на јавното предпријатие Водовод, во присуство на градоначалникот на град Скопје, не знаеше како да одговори на прашањето на медиумите, дали во ситуација кога е поништена одлуката за избор на италијанскиот конзорциум, дали важи склучениот договор. Апсолутно е јасно дека во ситуација на поништена одлука нема правна важност ниту склучениот договор. Поништувањето на одлуката на Советот на град Скопје значи дека пресудата на Управниот суд делува ретроактивно, не произведуваат правни последици, немаат никакво действие. Ниту една од постапките водени од комисијата за тендерската документација, ниту евалуацијата која е извршена, ниту понудата и извештајот кој му се даде на градоначалникот на град Скопје, ниту одлуката која е поништена, ниту склучениот договор. Од тие причини го повикувам градоначалникот на град Скопје да ја почитува пресудата која наложува повторно постапување и одлучување, уште малку ќе завршам, повторно постапување и одлучување да се почитува пресудата на Управниот суд на Република Македонија, да се спроведе комплетно нова регуларна постапка, само на тој начин ќе се отстранат сите сомнежи кои се предизвикани во јавности и пред медиумите во врска со овој скандалозен според нас проект. Од тие причини, уште ова и завршувам. Сакам да ви навестам дека доколку мнозинството во овој совет сепак одлучи да се утврди дневниот ред и со тоа навести дека ќе расправи и одлучува по предлог одлука која директно оди кон непочитување на судската пресуда, ние, членовите на советничката група на Сојузот за еднината, ќе ја напуштиме седницата, бидејќи нема да дозволиме да бидеме соучесници во кршењето и рушењето на правниот поредок и соучесници во сторување на казниво дело, непочитување и неспроведување на судска одлука. Благодарам. Градот Скопје за давање под јавно приватно партнерство на Дрисла, значи направи студија. Таа студија беше на Советот на градот Скопје. Градот Скопје донесе одлука за отпочнување јавно приватно партнерство по тие услови. Се формира комисија. Таа комисија го распиша тендерот. Се пријавија повеќе фирми, од кои што три фирми ја поминаа квалификацијата, значи првата фаза. Беа квалификувани за втората фаза. Комисијата, на чие чело беше господинот Горан Ангелов, тогашен директор на Дрисла, кој е председател на таа комисија, значи донесува одлука да и конзорциумот Уније кој ФЦЛ Амбиенте го предложија да биде идниот приватен партнер, содружник за вложување во јавното предпријатие за депонирање на комунален отпад Дрисла со вршење на концесиска дејност. Тоа беше предлогот доставен до мене, јас го доставив до Советот на град Скопје и на 13.09. градот Скопје донесе одлука на Советот. Поз основа на таа одлука беше задолжен градоначалникот да понатаму ги продолжи действијата во смисла на подпишување на договор. Второ, оригиналното конзорциум Шолц поднеше тужба до Управниот суд со предлог за издавање на времена мерка. Тоа се случи на 3.10.2012 година.
На 8.10.2012 година градот Скопје направи одговор на тужба. На 10.10.2012 година Управниот суд донесува решение со кое го одбива барањето за време на мерка на Шолц. Исто така, Вишиот управен суд го потврдува решението на Управниот суд за одбивање на барањето за време на мерка. Значи, и Управниот и Вишиот управен суд, едниот на 10.10.2012, другиот на 13.11.2012, го одбиваат барањето за донесувањето на времената мерка. Со тоа течи се создаваат услови за подпишување на договорот, бидејќи договорот сепак има рок од 6 месеци од известувањето, т.е. од донесувањето на одлуката, па до подпишувањето на договорот. Градот Скопје на 4.1.2013 година потпиша договор за заедничко вложување во јавното предпријатие Дрисла со цел вршење на концесиски договор со конзорциумот Униеко и ФЦЛ Амбиент. Значи, го потпишавме врз основа на национална одлука на Советот на градот Скопје, која што беше донесена на 30.9.2012 година. Пресудата, меѓутоа, на 15.07. стигнува, значи, Управниот суд донесува пресуда со која го уважува тужбеното барање на Шолц за поништувањето на одлуката на Советот на градот Скопје. Тоа е 15 јули. На 1 август пресудата доаѓа во градот Скопје во времето на ферии и во времето на одмори. Со рок за жалење 20 дена. 15 или 20 дена. 15, мислам. На 15.08. градот Скопје поднесува жалба до Вишиот управен суд како град Скопје. Имаше дилема. Значи, дали можеме да поднесеме жалба или не можеме да поднесеме жалба? Практично дилемата расчистува Вишиот управен суд со решение на 7.10. со која ја отфрла жалбата на градот Скопје како недозволена. Тоест, Вишиот управен суд воопшто не ја разгледува нашата жалба. Недозволена, значи дека ние не сме биле овластени да поднесуваме жалба. Туку жалбата требало да поднесеме преку Државното правобранителство. Согласно на член 42 од Законот за управна постапка или од член, и се повикуваат на член 6 во кој што се наведени органите. Ние при поднесувањето на жалбата се обративме, ни го кажа тоа усмено, се обративме до Државното правобранителство, ниту сака да ја примат нашето барање за поднесувањето на жалба, ниту сака да разговараат. Значи, ние не сме надлежни. И не сте вие прва единица на локална самоуправа која што вака се обраќа. Истиот случај го имала Општина Газибова, негде во април месец оваа година, а истиот случај или сличен имала Општина Карпош минатата година. Така да, Карпош веќе, барањето на Карпош е стигнато и до Врховен суд, така да Врховен суд треба да расправа. Се работи за тоа да единиците на локална самоуправа, според толкувањето на Вишиот управен суд, не можат сами да поднесуваат жалба, туку тоа мора да биде преку Државното правобранителство. Додека пак Државното правобранителство, согласно на законите со кои е уредена работата на Државното правобранителство, таа рече немаме надлежност, бидејќи вие не сте државен орган. Затоа се вика и Државно правобранителство најверојатно. Тоа било можеби некогаш кога не застапувало Државното правобранителство уште пред 10 на 15 години. Така да од една страна не можеме да се жалиме, од друга страна тоа што преку кој што треба да се жалиме, рече ние не сме овластени да разгледуваме вашата жалба. Така да ускратено е правото на единиците на локалната самоуправа, претходно на Карпош и на Газибова, а сега и на градот Скопје, да може да се жалат и еден повисок суд, во конкретниот случај Вишиот управен суд, да може да разгледува жалбата. Јас се извинувам, направив грешка која реков опозицијата го напушти само СДСМ, заради тоа што делот од опозицијата е присутен. Јас се извинувам, би сакал да влезе ова во стенограмите.
Градот Скопје, значи побара уште еднаш после добивањето на решението од Вишиот упорен суд со кој се отфрла нашата жалба како недозволена, побаравме мислење од Државното правобранителство со оглед на тоа што тогаш кога баравме да не застапува, не ни даде ниту ги прими документите, ниту писмено не извести за нешто. Ние тоа го побаравме на 4.11, бидејќи мислам дека на 31.10 го добивме решението од Вишиот управен суд. И од тогаш тече рокот од месец дена во кој што треба да постапиме согласно на пресудата на Управниот суд. Значи некаде до 1. декември, нели? Затоа и ова седница сега мисламе во рамките на тој период. Ние на 4.11 побаравме мислење, значи од Државното правобранителство, на исто така истиот ден добивме одговор од Државното правобранителство дека не се надлежни да ги застапуваат единиците на локална самоуправа со оглед на тоа што тие не се државни органи. Парафризирано мислам во таа смисла. Исто така понесовме и иницијатива до владата на Република Македонија за измена на Законот за управни спорови со кој што би сакавле да се реши, како да кажам, различното толкување или несогласување меѓу законите кои се ги толку од Државното правобранителство и Управниот суд, значи за единиците на локална самоуправа, не за градот Скопје, само за градот Скопје, бидејќи тука се во конкретниот Игазивеа беше и Карпош и многу други општини. Мислам дека владата ја прифати таа иницијатива и девете законот е во собраниска расправа. Градот Скопје исто така врз основа на овој одговор од Државното правобранителство, сметајќи го дополнителен аргумент, поднесе тужба до Вишиот управен суд за повторувањето на постапката. Веќе моравме да одиме паралелно. Сакаме да ги искористиме сите можности да кажеме дека на градот Скопје му е ускратена можност да се жали. Истовремено, кој што кажа во рок од месец дена треба да се постапи согласно на пресудата на Управниот суд, комисијата која што значи беше и во првиот случај, значи поново значи се состана врз основа на известувањето од страната на градот Скопје од Советот, мислам дека од Советот, значи комисијата поново ги разгледуваше и ги разгледа, направи поновна евалуација, тоест постапи согласно на пресудата. Во пресудата јасно беше кажано дека треба значи да се направи поновна евалуација, значи поновен избор, при што треба да се почитуваат да се почитуваат тужбените наоди и значи судските наоди и тужбените барања на второрангираниот. Комисијата се состана, ги разгледуваше сите тие. Мислам дека и достави предлог до мене како градоначелник, јас тој предлог го достави до Советот на град Скопје, еве сега се расправа по него, во кое што за секој судски наод и за секое тужбено барање документирано е објаснето како е постапано. Значи тоа што сметаме дека судот, Управниот суд во конкретниот случај, не ги земал во предвид жалбата, не е добро разгледана жалбата на градот Скопје, во која што ние документирано, значи сме кажале и согласно на Законот за јавно-приватно партнерство, тогашен, кој што сега има и се изменет, тогашен по кој што е распишан овој тендер, ниту пак во некој од наводите на судот во кој што сметаме дека навистина имаме добро одложение, дека во најмала рака не сме биле добро сватени или не е добро направено во пресудата. Така да, градот Скопје, сметам дека исправно постапува, со оглед на тоа што ги образложува сите аргументи, сите наоди, сите тужбени барања, имаме и документирано и законски образложено. Сакам да потенцирам дека јас како градоначалник и Советот на градот Скопје не смееме да го доведеме во градот Скопје за да може да трпи штета. Значи, ние сме должни и работиме согласно на закон и согласно на законските прописи. Затоа, почитувани советници, сакал добро да ги разгледате ова нова предлог одлука за избор на, значи, на приватен партнер. Предходно, нормално, ќе се дадат дополнителни објаснувања, заради тоа што ова е
еден од најважните договори кои што градот Скопје го има подпишено согласно одлуката на Советот на град Скопје. Благодарам. Благодарам, почитуван председател на Советот, почитуван градоначалник, почитувани советници, дами и господа. Комисијата за прописи и администрација ја разгледа предлог одлуката за избор на приватен партнер, содружник за вложување во јавното предпријатие за депонирање на отпад Бризла од Скопје и му предлага на Советот да ја донесе одлуката. Јас во својата дискусија ќе се задржам на некои од клучните прашања за правните аспекти и докази за спроведената постапка и за избор на приватен партнер со цел за вршење на концесиска дејност. Ова условување на почетокот од представници од советничката група на СДСМ, очигледно дека беше политички мотивирано, ја жалам за тоа што тие напуштија седницата, иако требаше да останат, за тоа што тоа говори за желба да се соочат факти и аргументи за примена на законите и за овај правилно донесување на правилна одлука во вртка со сето ова, што е во интерес на градот Скопје и во интерес на граѓаните на градот Скопје. На самиот почеток би сакал да кажам дека постапката по објавениот јавен повик во првата и во втората фаза, во предквалификационата и квалификацијата и за избор на најповолен понудач е спроведена сосема легално и легитимно од надлежен орган и според тендерската документација. Не се сторени никакви повреди на Законот за концесии и други видови јавно-приватно партнерство, Законот за јавните набавки, Законот за управните спорови или било кој друг материален или процесен закон. Постапката е спроведена максимално транспарентно. Секој учесник во постапката, а и секој советник во предходниот состав и во овој состав до вчера, има можност да извршат увид во целокупната документација, целокупната тендерска документација во просториите на секторот за правни работи со оглед на карактерот на документацијата. Сета документација е ставена на увид. Нема што и од кого да се прикрива. Транспарентноста е најголем сојузник на објективноста и законитоста во одлучувањето. Второ, во постапката целосно се почитувани критериумите и условите според објавениот јавен повик со цел објективно да се утврдат фактите и да се избере најповолниот понудувач. За законитоста на спроведената постапка најдобро говори фактот дека за цело време на трајање на постапката не е ставен никаков приговор од ниту еден учесник во постапката. Не е ставен приговор на постапката ниту од второ рангираниот конзорциум Шолц. Правото на приговор е гарантирано во целиот тек на постапката. Врз основа на член 99 од Законот за концесии и други видови јавно-приватно партнерство, незадоволните понудувачи и кандидати и лицата кои подигнале тендерска документација во секое време, во текот на постапката, имаат право на приговор до комисијата. Ваков приговор до комисијата не е доставен. Во членот 101 од законот за се гарантира правото на незадоволните понудувачи да заведат управен спор. И сега се поставува прашањето кое е дејството на заведениот управен спор. Што се однесува до правното дејство на заведениот управен спор, според членот 102 од законот, заведениот управен спор не го одлага извршувањето на одлуката за избор и одлучување на договорот за концесија. Со оглед на тоа дека немало никаков приговор, ниту било поднесена тужба само за нелегуралности во постапката, согласно членот 102 од законот, тендерската постапка е законита и никој учесник не побарал да биде поништена. Сосема погрешни се толкувањата дека тендерската постапка треба да биде поништена. Како ќе биде поништена кога никој не приговарал за тоа? Нити учесниците во постапката, нити тие што подигнале тендерска документација кои имаат право за тоа. Токму поради тоа, значи постапката не е поништена, а што е поништена? Поништена е само одлуката за избор
на Советот на град Скопје од 13.9.2012 година. Се до донесувањето на ова одлука, значи целата постапка, се се одбивало според правилата и според законот. Против одлуката на Советот на град Скопје, Конзорциум од Шолц, како што беше веќе наведено, поднел предлог за издавање на времена мерка во тужбата, во која со која се барало да се одложи извршување на одлуката. Меѓутоа, како што веќе беше истакнато, таа времена мерка од страна на Управниот суд во Скопје не е усвоена. На одлуката на Управниот суд Скопје се жали Конзорциумот Шолц поради тоа што не е издадена времената мерка, меѓутоа Вишиот управен суд наоѓа дека жалбата е неоснована и го потврдува решението на Управниот суд во Скопје. Тоа значи дека е отворен патот со таквата одлука на Вишиот управен суд, градоначалникот на град Скопје согласно член 2 од одлуката да може да го случи договорот со најдобро рангираниот конзорциум. Одлучувајќи по тужбата на Конзорциумот Шолц, Управниот суд во Скопје со пресудата од 15.7.2013 година ја поништил таа одлука за избор, како што веќе наведов, а и жалбата ја одбил како неоснована. Што сето тоа сега значи? Сега тоа да го анализираме. Управниот суд, согласно Законот за управните спорови во членот 40, доколку мислел така како што истакнаа на почетокот на седница да представниците советниците Матевски и Кратовалиев, очигледно согласно членот 40 од Законот за управните зборови, имал можност да уреши меритворно случајот. И еве што се наведува во членот 40 од Законот за управните зборови. Кога судот ќе најде дека оспорениот управен акт треба да се поништи, може ако природата на работата тоа го дозволува и ако податоците на постапката даваат сигурна основа за тоа, со пресуда да ја реши управната работа. Во конкретниот случај Управниот суд не ја решил управната работа, Управниот суд само ја поништил одлуката, а тоа значи дека сета состојба се враќа во првобитна фаза на одлучување на тој што треба да го да ја донесе таа одлука. Во јавноста, мислам дека тоа не е случајно, веќе подолго време се прави еден обид да се прикаже една невистина дека Вишиот управен суд ја потврдил пресудата на Управниот суд Скопје. Или дека одлучил во полза на конзорциумот Шолц, што тотална не е вистина, затоа што Вишиот управен суд воопште не го отворил предметот. Вишиот управен суд не одлучувал по жалбата. Вишиот управен суд едноставно жалбата на градот Скопје ја отфрла како недозволена. Вишиот управен суд смета дека градот Скопје не е овластен да поднесе жалба против пресудата на Управниот суд, што е не е точно. Затоа што тука е и заклучокот на Собранието на Република Македонија, во кој се наведува, врз основа на мислењето на Законодавно-правната комисија, дека нема потреба од автентично толкување на членот 42 од законот, бидејќи одредбата е јасна, единиците на локалната самоуправа може сами да поднесат жалба против одлуките, донесените одлуки, а не преку државниот правобранител како што сака да се прикаже. Очигледно дека ако е тоа така, тогаш се поставува прашањето на кој начин градот Скопје ќе штити своите права. Дали градот Скопје на тој начин, бидејќи државниот правобранител одбива да поднесе жалба против пресудата, значи ли сега треба да остане една ситуација да не се бара овај заштита од незаконити дејствија или на одреден начин да не се оствари правото што е загарантирано со Уставот на двостепеноста на постапката. И токму поради тоа градот Скопје поднесе жалба против пресудата, но која за жал Вишиот управен суд ја отфрли како недозволена. Управниот суд што наведува во пресудата? Во пресудата на Управниот суд се наведува дека при повторното одлучување да се земат во предвид укажувањата на судот дадени во пресудата. Значи, и конзорциумот Шолц во поднесокот што го поднел на 12.11.2003 година наведува дека треба да се донесе повторна одлука за избор на најповолен понудувач. Значи, не и самиот конзорциум Шолц, спротивно е на ова што беше Сабајле кажано, и самиот конзорциум Шолц бара да се донесе нова одлука. Тоа значи дека постапката треба да продолжи. Постапката не е поништена и треба да се донесе одлука, еве ова што е денеска на дневен ред. И сега, ако се постави прашањето дали
се коментира пресудата на Управниот суд или дали овој може да се коментира, ја мислам дека ова што ќе го кажам не значи коментирање или критика на пресудата на Управниот суд, туку одговор на основаноста на наводите што се наведуваат во пресудата на овој Управниот суд согласно доказите што се наведени во предметот. И еве што се наведува. Управниот суд наведува дека нема докази дека понудувачите како конзорциум Амбиенте и Униеко и тоа први и тоа првиот понудувач немал доказ дека е регистриран за вршење на концесијска дејност, депонирање или третман на отпад издаден од надлежен орган. Веќе е кажано дека е тоа невистина и дека е тоа неосновано, затоа што постојат документи и докази, а тоа се документ за регистрираната дејност од Стопанската комора и индустрија од Фросиноне служба за регистрација на фирме во Италија, документ за регистрирана дејност издаден од Стопанската комора на Реджо Емилија. Може ли да се слушаме во салата? И она што е сосема овој логично, тоа го констатира и комисијата во извештајот од 17.2.2012 година, а во тоа можеа да се уверат дека постојат тие документи и сите советници што извршија увид во документацијата. Втора работа. Уште еднаш се цените на водите на Управниот суд по однос на тоа дека ФЦЛ Амбиенте бил приклучен нов член на конзорциумот, што исто така наводи, се наводи кои што се неосновани. Во текот на целата постапка, од незино за започнување до незино за завршување и исклучување на договорот за концесија, конзорциумот не е промерет. Не е приклучен нов член. И никој не го напуштил конзорциумот. Дека нема промена на членовите на конзорциумот се потврдува и од пријавата и учеството како конзорциум и полномошното за водачкиот член на конзорциумот издадено од Униеко на 16.2.2012 година, со кое се овласува ФЦЛ Амбиенте како водачки член на конзорциумот. Трето, Управниот суд во пресудата навел дека ФЦЛ Амбиенте како ново формирано друштво не можел да биде носител на конзорциумот. Судот не навел врз основа на која законска одредба ФЦЛ Амбиенте не може да биде водачки член на конзорциумот. Според членот 49а од Законот за концесии и други видови јавно-приватно партнерство, цитирам, во случаевите кога кандидат или понудувач е конзорциум, членовите на конзорциумот треба да определат водачки член и јасно да го назначат. Во оваа одредба, јасно и недвосмислено се утврдени начинот и условите под кои членовите на конзорциумот определуваат водачки член. Ниту во овој член, ниту во било кој друг член од законот, не постојат ограничувања или да се предвидени некои посебни услови кои треба да бидат исполнети за да може да биде определен водачки член. Определувањето на водачки член е прашање на конзорциумот. Не е определен никаков критериум или услов за тоа пред колку време фирмата била основана. Согласно членот 49а став 2, членовите на конзорциумот солидарно и неограничено одговараат за обврските од договорот за концесија. Четврто, исто така во тендерската документација се предвидени критериуми за утврдување на економско-финансиска и техничка и професионална способност на кандидатите. Во точката 7.3.3, ако кандидатите поднесат пријава како конзорциум, економската и финансиската состојба се докажува со ресурсите на сите членови на конзорциумот. Ние исто така нагласено дека постојат овие услови доколку и само еден од членовите на конзорциумот ги исполнува условите. Истото тоа се однесува и за економско-финансиската и за професионално-техничката способност на кандидатите. Исто така, беа веќе напомнати минималните критериуми кои што треба да бидат исполнети, а тоа е 20 милиони евра добивка, купен годишен промет од најмалку 250 милиони и референтна листа за третирање на најмалку 300 000 тони отпад. Ги исполнуваат сите овие критериуми избрани од конзорциум и конзорциумот кој што е предложен повторно да биде избран со предлог одлуката што е за која денеска ние расправаме. Според сите овие критериуми од тендерската документација вреднувани поединечно и во целина ФЦЛ Амбиенте и Униеко објективно е подобро рангиран конзорциум и како најповолен понудувач се предлага да биде избран за приватен партнер содружник за вложување во јавното предпријатие за депонирање на отпад Ризла од Скопје. Од чии вложувања,
Околу 74 милиони евра ќе имаат голема корист граѓаните да живеат во почист град и во поздрава животна околина и на една долгорочна основа од околу 35 години градот го решава едно од најгорливите прашања. Тргнувајќи од посебното значење на управувањето со отпад, градот Скопје не застанува. Презема нови крупни чекори за примена на современ третман за депонирање, класификација, рециклирање, искористување на комунален отпад и слично. Во членот 12 од Законот за управување со отпад, тоа е посебна одредба која се однесува само на градот Скопје и општините во градот Скопје. Се наведува дека општините, советите на општините и градот Скопје се должни да се грижат за јавната чистота и ова што е посебно значајно, да реализираат проекти и преземаат инвестициони зафати за подобрување на општата состојба со управување со отпадот, а градот Скопје заправо тоа и го чини. Доколку не се реализира една ваква современа визија за управување со комуналниот отпад, кој постојано се зголемува, се поставува прашање уште колку дрисли треба да основа градот Скопје за да не во толку далеч наиднина биде затрупан со отпад. Почитувани советници, јавните закани, и да тоа морам да на крајот да се осврнам, јавните закани со тужба за надоместна штета во една сеуште законски незавршена постапка представуваат обид за недопуштен притисок врз институциите на системот да се одлучи согласно законите или може би тие се должат на погрешно толкување или погрешни информации за примена на законите и спредувањето на постапката. Од сите овие причини, комисијата се раководеше и предлага на Советот да донесе одлуката, затоа што целокупната документација, сите факти, сите аргументи, се она што е превземено од јавниот повик до денешниот ден, во текот на постапката и во текот на одлучувањето, максимално објективно се ценети сите аргументи. Ништо не е пропуштено на случајот. Сето ова што се презема во интерес на граѓаните на градот Скопје. Градот Скопје не е оној град кој што беше вчера накитен со пластични кеси од различни бои, со картони, со најлони и така натаму. Градот Скопје денеска е многу почист град. Градот Скопје е град со широки булевари, уредени тротоари, тревници, жардинери, цвекиња, дрвореди и така натаму. Ние сакаме да биде градот Скопје уште поубав град и затоа на тоа работиме и треба сите да работиме. Постигнавме доста, но треба уште многу да сториме. Ова што го правиме е во интерес на градот Скопје и во интерес на граѓаните на Скопје. Благодарам на вниманието.